Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Ствари што така. Армијата, за жал, многу покасно успеала да направи. Еден обичен дечко веќе пред време ја направи таа мапа, за да можеме да тестуваме сите ние обични луѓе, волонтери, кои што само волно сакавме да помагаме. Така, тоа беше интересно. Слушател? А да? Ајде, слушател. Добро вече. Добро вече. Повелете. Сакам да ви кажем за хуманитарността на македонскиот народ. Имаш едно прашање. Можете ли да ви набројите тројца најголеми хуманитарци, солидарни луѓе од државата? И текнували на некој? Мислам дека не постоје такви. Од прва? Од прва, не постоје такви. Од јазве во Чикаго за конфликто, во Америка бе. И за конфликто, кој беше 2001. Се собраја за неполни 10-15 дена, негде, две недели од прилика, се собраја околу 70 до 100 илјади, негде од прилика, долари. Американски долари? Башка друго што имаше. И сега го пуштија, го назначија од црквата Свети Петар и Павле, Томе Стаматов, попошо е во црквата Свети Петар и Павле. И башка имаше после нахнано, ко заминае, уште му пуштија, не знам, имаше некој зарика добро. И го пуштија човечето, тука му даде на хуманитарно, му даде по едно кило масло, по едно на тие имае стари девизни, некои заробени девизни влогови тука. Си ги повлекоја, си ги зедоја, си онакоја и ко дојде таму, ко дојде да го него наимен мам човечето со во склоп со Томе Стаматов што е во Свети Петар и Павле во Индијана Крампоинт, тоа беше катастрофа, па го брка со стапа, па тие, па една омраза таму се ствари. Таа личност ги злоупотреби, парите ги потроши? Што ги злоупотреби, а скрос. Јас бев таму, бев таму, да. Кога вие последен пат сте биле солидарни? Последен пат? Јас сум секој ден солидарен. Се занимава со демоделија. И сега, ако нема мушеријата, 2 денари, 5 денари, нема проблем. Ама има и некој човечина што имаат вистина и ми остават појке, нема проблем, не треба да ми вратиш кусур. Ноќен експрес на канал 77.